Драги мои пријатели, покрај малите екрани, веројатно го слушате и вие утринското ветре што дува ова утро на крајбрежјето на градот Охрид. Значи, тука сум на Охридското езеро, во прекрасниот град, културната лулка на македонската нација, во нашиот прекрасен Охрид. И сите ќе се запрашате на чија тераса сум. Нормално, на терасата на ресторанот Далга, на нашиот еминентен извонреден ресторан, кој што постои во градот Охрид и кој што ви нуди разноразни рецепти и гурмански приказни. И токму тука ќе ја раскажеме денешната гурманска приказна, ќе приготвиме еден извонреден рецепт и ќе ви прикажеме како се прави тоа. Ресторан Далга Охрид и Оливе Ромевски со гурманските приказни. Драги мои пријатели, како што кажав во најавата надвор покрај езерото, јас сум во Охрид, јас сум во ресторан Далга на Охридското крајбреже и готвам, односно не готвам ја, туку готви овој тенисер, се извидувам, овој готвач до мене, овој фантастичен готвач Злате. Злате, добро утро, уште еднашка. Како си ми расположен денеска за готвење? Тегњава многу овие денови? Не. Напротив, таа работа, нема човек што Оливе Ромевски угодњави. Сите сакаат да готват и да бидат нели експерти во она што се нарекува наш гурмански туризам, од една проста причина што повеќе гости имаме во Охрид, што повеќе гости имаме на секаден из Македонија, имаме повеќе пари. Така. Ете така. Што ќе готвиме денес? Денес ќе приготвиме џигер на цигански начин. А џигер на цигански? Чекај сега, џигер на ромски или на цигански? Или на ромевски начин? Се шегува. Океј, џигер на цигански начин, од една проста причина, затоа што од таму влече одредена генеза, значи ромите имаат еден начин на приготвување, а ова е веројатно некоја варијанта. Што ни е потребно? Потребно ни е 250 грама телешки џигер, исцкан на коцкички, добро, свежа пиперка, кромит, добро, и патлиџан. И зачини. Бибер, наша сол и евентуално шеф микс малце. Да. Добро. Сега значи можеме да приготвиме, полека почнуваме како? Во тавче фаламе малу масло за јадење и фаламе црниот џигер. Откако ќе се пропржи малу, значи многу е битно да знаеме така џигерот не го солиме. Не солен, џигерот се соли тоа после. Да, за тоа што ќе се собере и ќе биде тврд. Откога ќе се додадат сите состојки, тогаш се соли џигерот. Така. Тоа е битно за џигерот, ако го посолиш пред да го спремаш, е јак после за јадење. Така. Додаваме пиперките. Домашна пиперка. Крумитчето се скана на ленти. Тоа се пробинствува, пропржува, да омекне. Околу 10 минути треба да се пропржи. Така. За на крај да се додаде патлиџанот. На крај се додава доматот, зачините. Зачините. И толку едноставен рецепт што навистина можат сите да го приготват. Да. Значи сега ќе дадеме една пауза од 2-3 минути до 5 за да се ова подготви убаво, за да можеме потоа подоцна да го додадеме крајот. Јас гледам дека ова веќе е скоро готово. Да, подаваме и доматот. Да, доматот обично оди нели на крај, Злате? Да. Тој треба само да омекне. Буквално да разблажи. Еве, јас му помагам на Злате, да не се каже дека ништо не сум работал, а дека на крајот целата екипа ми префрла дека сум јадел. А тие не јадат, нели? Ова
Ова треба уште 5-6 минути само да покршка малу во тавчево. Така. Може да се додаде исто малу бело вино. Добро. За подобар шмек. И... Откока увоќе омегни сите состојки, се става во земјена тава и се сервира. Е готово за... Пошто и џигерот не сака многу што така пражење или варење. Не сака што... многу. Исто ми е сака да биде термички обработен. Кратко вариш, за да биде вкусен. Да, се растура, а ако го печиш многу е многу јак за јадење. Сега Злата ќе го сервира. Џигер на цигански начин. Многу вкусно изгледа, многу убаво изгледа. И тоа доаѓа веројатно вака во тенирчето, така? Да. Еве, јас ќе ти помогнам. Подозгоре може да се стави и скар македа. Може, слободно. Еве, вака ќе ни помогнат и дел од екипата. И се чекам Макдонос. И тоа беше џигерот на цигански начин. Ресторан Далга, Охрид. Рано утро веќе почнаа да звонат телефоните, луѓето си ги резервираат своите места во ресторанот. Јас и Злате завршивме со денешниот рецепт, одиме на проба. Злате, ти благодарам уште еднаш. Благодарам и вас. Се гледаме таму. Почитувани пријатели, покрај малите екрани, уште еден доказ дека македонската гастрономија нема граници. Мојата Final Frontier или финална граница оваа недела беше Охрид или Охридското крајбрежје, односно ресторанот Далга. Во Далга добивме навистина прекрасни рецепти и денешниот е навистина одличен. Џигер на цигански начин и пред да го пробам, јас морам да ви кажам уште една мала интересна работа, односно да ви кажам дека во нашата продукција излезе најновото DVD гурмански приказни за италијанската кујна, 11 италијански рецепти од регионот Тоскана. Научите нешто ново за италијанската кујна, многу лесно се приготвува, многу лесно се прави, единствено што ви е потребно е ова DVD. Но да не должам многу, овој џигер е навистина прекрасен. Јас да јадам, на екипа да не давам. Чао, се гледаме утре повторно во истото време.